Во моментов работиме фекална атмосферска канализација на улицата Франц Прешен, која што ја поврзуваме со улицата Корушка, со што практично ќе се растерети и атмосферските води на улицата Иван Цанкар, а во исто време се работи и атмосферска канализација на улицата Влае. Со ова практично на целиот овој регион го растеретуваме, затоа што досега се мешаше фекалната со атмосферската канализација. На ваков начин, значи дека граѓаните повеќе нема да имаат проблеми кога ќе има порои. Во исто време, по должината на улицата Франц Прешен ќе фатиме и уличките кои што се лево и десно да ги приклучиме на оваа атмосферска канализација и очекуваме дека за наредни 50 години граѓаните на Влаја нема да имаат проблеми со излевање на фекалната канализација. Инаку, овој проект е вреден некаде околу 11,5 милиони денари, значи само атмосферската канализација, а потоа ќе пристапиме и кон асфалтирање на сите овие улици и промена на рабниците и уличното осветлување. До кога треба да биде готов? Се ова треба да завршиме некаде до март месец наредната година. Дали ќе се реализираат вакви слични проекти на други места во општина Карпош? Да, веќе се работи улицата Струшка, веќе се работи улицата Прашка, ќе се работи и улицата Алжирска, ќе се работи улицата Багдадска, значи се работат повеќе улици кај што претежно се работи на решавање на инфраструктурни проблеми, односно на атмосферска или пак фекална канализација.